Денес се собравме за да ги одбележиме светските денови на насилство. Овој собир денес, кој што ние го организираме, всушност сакаме да организираме една панел, така наречена дискусија, во која ќе учествуваат сите оние кои што работат и се блиски со жртвите на семејно насилство. Тука ќе биде присутна нашата партеничка во законодавниот дом, Даниела Колева. Треба да бидат присутни советниците, треба да бидат присутни сите раководители на институциите, исто кои што работат со жртвите на семејно насилство. Тука спаѓа Министерството за внатрешни работи, Центарот за социјални работи, судството, обвинителството, здравството и образованието. На целокупниот тој круг има представници, би требало да има, уште не почна, би требало да има представници од сите тие сфери. Што е битно, мислам, оваа панел дискусија и зошто така ја организиравме? Јас мислам дека најдобро е сите актери кои што работат со жртвите на семејно насилство треба да бидат присутни за да можеме сите заеднички да ги изнајдиме сите начини, сите фактори, сите можности и да избериме кој метод е најефикасен за да можеме да создадиме реални и подобри услови за жртвите на семејно насилство и на тој начин да можеме да ја отпочнеме рехабилитацијата и реинтеграцијата за жртвите на семејно насилство. Со ова истовремено сакам да им кажам на жртвите дека не се они сами. Денес ние им се приклучуваме, сакам затоа да ги охрабрам и да им кажам, ние сме секогаш на располагање, нив да им помогнеме. И еве конкретно денес, на овој ден, би сакала да им соопштам една многу охрабрителна вест. Ние се трудиме и веќе активностите ги отпочнавме за отварање на советувалишен центар кој што ќе ги опфаќа територијата Росуман, Кавадарци, Неготино и Демир Капија. Активностите се отпочнати. Конкретно, од нашиот градоначалник, веќе имаме одобрување, разговаравме и со останатите градоначалници кои што во местата кај што ги спомнав претходно, така да мислам дека брзо ќе успееме овој центар да го отвориме, што би значило многу, мислам како потреба за жртвите на семејно насилство. Ќе имат катче, кога имат потреба, знаат каде да се обратат, кому да се обратат и да бидат заштитени. И на крај би сакала да кажам дека сите треба да ги почитуваме жртвите на семејно насилство, бидејќи насилството сите знаеме дека е кршење на човековите права, а кршењето на човековите права е предвидено со првата конвенција на Обединетите нации уште 1948 година. Претходно не кажав дека градоначалниците кои што ги контактиравме, а сите се контактирани, добија согласност да дел од буџетот префрлат за што побрзо формирање на овој центар за рехабилитација на жртвите на семејно насилство. Во текст е изработка на нови закони, како што е новиот закон за родова еднаквост, кој што имаше своја првична верзија, меѓутоа сега е на доработка и би било добро, значи, во текот на наредните месеци да се одржи јавна расправа по тој закон. Меѓутоа ќе ги спомнам, минатата година беше донесен Законот за заштита од дискриминација и Законот за заштита, односно спречување на семејно насилство и насилство врз жени и девојчиња. Тие се многу важни закони кои што истовремено нудат многу во делот на законска регулатива, имаат многу новитети во нивната имплементација и интеграција. Меѓутоа, овој закон за родова еднаквост исто така ќе биде многу важен, затоа што овие три закони се еден со друг комплементарни. Значи, со делот на унапредување на родовата рамноправност, тоа би значило и се помалку родово базирано насилство. Значи, како член на Комисијата за еднакви можности, и јас и на локално ниво, и на државно ниво,
се трудам што е можно повеќе, значи во тој дел да помогнам, затоа што со зајакнување на жената, со нејзиното економско зајакнување и стабилност, со отварање на нови работни места, со бодирање на ИПАР програмата, значи во имплементација на жените во делот на одобрување на проекти, може многу понатаму да направиме, значи за унапредување и за цврстување на жената во општеството. Ние ќе се трудиме, нема тука да застанеме. Овој ден ще настане одличен настана соработка на невладиниот сектор, кој што е многу важен дел од цела оваа програма која што се работи на ниво на држава за унапредување на жената во целото општество. Така да соработката е многу важна. Се што може ние да направиме, не само жените, значи треба и мажите да бидат исто вклучени во цел овој процес, води кон таа целосна родова равноправност. Таа во светот можам да кажам дека никаде не е целосно, 50%, меѓутоа има земји како што е Исланд, да кажеме, или Шведска, кои што веќе достигнуваат до целосна родова равноправност. Многу е важно и ние да се стремиме, не сме толку лоши. Значи, моментално во собранието за прв пат имаме толку голем број на пратенички, од вкупно 120-50 жени пратенички има, така да ќе одиме натаму, значи да стигнеме до таа идеална бројка 60 жени пратенички и таму, значи и како жени во политиката и жени на високи позиции, жени функционери, затоа што жената е многу важна. Секој општество кое што има жената интегрирано во повисок процент, значи демократија, значи поголем напредок и тоа е добро нормално за секоја држава. Бензинска пумпа ДМД Оил.